Нова владата не се согласува дека видеолотариските терминали ги купила сама од себе, бидејќи ХТЛ е малцински содружник. Согласно факто дека меѓу другото Новоматик е и еден од најголемите производители на апарати за игри на среќа на светско ниво, ХТЛ како нивен представник имаше економски најповолна понуда, велат од ХТЛ Македонија. Тоа што ХТЛ истовремено е малцински содружник на Државна лотарија во Нова ВЛТ, не значи дека по автоматизам треба да се доведува во прашање законитоста и конкурентноста на спроведената постапка за јавни набавки. Напротив, треба да го земете предвид фактот дека за начинот и околностите под кои е склучена конкретната рамковна спогодба, по службена должност е веќе извршен управен надзор од страна на Бирото за јавни набавки, каде не се констатирани никакви забелешки и неправилности, што е дополнителен аргумент за целосната законитост на спроведената јавна набавка. Од групацијата додаваа дека Новоматик, односно ХТЛ, како нивен представник имал економски најповолна понуда. Истовремено, исклучително важно е сознанието дека средствата наменети за набавка на посочените видеолотариски терминали не се обезбедени од државниот буџет, туку се дел од финансискиот план на Нова ВЛТ. Вчера коалицијата Влен праша во чиј џеп завршиле 10 милиони евра, алудирајќи на набавката на терминали. Оште вртет се на моменти на шкримето марвеше с корниз, марвеше с фурнизим публик, чмими и трегот прање терминалите видеолотарис иште 3 етечин евро. А оште врте, че чмими индивидуал прни терминалите видеолотарис, че оште рън да корт на марвешен корниз, марвешен парфурнизим публик, оште 10.000 евро, а по 6.200 евро мај штрејнц е влера ети на трек. А оште врте, че влера тотале е влерија с куштон 9.920.000 евро ма тепер, се влера е трегот од терминалеве та видеолотарис. Од Новоматик додаваа дека цените не може да бидат предмет на слободна или различна определба на ниту еден економски пазар. Поединечните цени на различните апарати за игри на среќа кои ги произведува Новоматик се утврдени во официјален ценовник за компанија со ЕУ Капитал и истите не може да бидат предмет на слободна или различна определба на ниту еден економски пазар. Согласно принципите на пазарната економија, ХТЛ конкурираше и согласно законот за јавни набавки, имаше најповолна понуда за набавка на видеолотариски терминали, изработени според најмодерна технологија. На прашање на ТВ21 од ХТЛ Македонија појаснуваа дека набавените видеолотариски терминали ќе бидат поставени согласно деловните потреби на Нова ВЛТ под истите услови кои важат за сите деловни соработници и на Нова ВЛТ, и на Државна лотарија, и на Државна видеолотарија Казино Австрија. Коалицијата Влен вчера го повика јавното обвинителство да истражува за наводен направен криминал, а дали се преземаа чекори, ТВ21 очекува одговор од обвинителството.